Не излегувајте од дома без потреба. Ова е еден од советите на надлежните, за да го избегнете отровниот воздух. Состојбата е алармантна. Откако официјално од синоќа повеќе македонски градови беа загадени и над сите дозволени граници, денеска препораки. Да се ограничи движењето и активностите на старите лица, болните од хронични болести на белодробниот и срцевиот садовен систем, но и на оние кои работат на отворен простор во загадените зони на градот. Да се користи јавен превоз, возилата да не се користат без поголема потреба, повеќе лица да се возат со едно возило во исто време, да не се користи за затоплување на простори, прегорено отпадно масло, лакирани или обоени отпадоци од дрво и мебел и било каков синтетички материјал. Вонредни мерки за сега нема да има, освен ако состојбата не остане иста повеќе од два дена во низа. Во меѓувреме, државата ќе дели и гратис заштитни маски. Тоа е премалку што може да се направи. Проблемот е многу посериозен, очигледно. Не ми е јасно зошто маски, зошто не го решат проблемот. Министерствата за здравство и екологија се согласни дека маските не се решение, но велат ке бидат од корист барем како превентива. Хронични болни се негде околу 43.000 на кои што треба да се земат маски и сега ние ги работиме на овој бројката на децата и начинот на кој што тие би ги поделиле. Голем дел од граѓаните пак се револтирани. Наместо да ни правите маскембал, најдете конечно решение за проблемот кој не убива, им порачаа на надлежните. Поред мене треба радикални да се презема за загадување. Ако сметам да кажам некоја зграда, се бутне за да иде ветер. Да се пошумува секое каче, секое чоша, а не да се руши, да се кради зграда до зграда. Локалната власт пак денеска потенцираше дека токму еколошката свест на граѓаните е клучна во борбата против тивкиот убиец. Едни од најзагадените општини како Карпош и Центар денеска садеа дрвца, кои велат требало да го вратат она што претходната власт го уништила. Префрлањето на одговорноста пак се чини е секојдневие на политичката сцена, па ниту денеска штабовите на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ не пропуштија да ја искористат шансата да се препукуваат кој е виновен за отровниот воздух. А додека не најдат заеднички јазик и ефикасно системско решение, ќе дишеме на шкрги.